Локалните власти и општините, невладините организации, микро и малите претпријатија, центрите за регионален развој до крајот на месецов може да аплицираат за финансирање проекти за развој на туризмот. До тогаш тече рокот на програмата за локална и регионална конкуренција, која поддржува и проекти до 3 милиони евра. На нашиот повик може да аплицираат општини, јавни институции, центри за регионален развој и може да аплицираат за грантови во висина до 1 милион евра доколку настапат самостојно или до 3 милиони евра доколку настапат здружено две или повеќе општини или јавни институции. Исто така, преку нашиот проект можат да земат учество со своји апликации граѓански здруженија, туристички организации, едукативни центри. За нив предвидените грантови се во висина до 50.000 евра за самостојно аплицирање или до 150.000 евра за партнерско настапување на две или повеќе здруженија. Исто така даваме голема поддршка на приватниот сектор, на микро и малите претпријатија, за кои што се предвидени грантови во висина од 100.000 евра за самостојно аплицирање или во партнерство за до 300.000 евра. Целта на програмата е, меѓу другото, да придонесе кон подобрување на културата на услуги и квалитет на услуги, јакнење на капацитетите за водење и вештини на лиценцираните туристички водичи, собирање отпад и култура на управување со отпад, интернет маркетинг и комуникации, сигнализација и попатни информации на патиштата, попатна инфраструктура за посетители. Значи, нашите проекти, оние што ќе ги поддржиме, треба да придонесат за развојот на туризмот во нашата држава или поконкретно секој за својата дестинација. Очекуваме, значи, од општините, јавните установи да се фокусираат повеќе на инфраструктурни инвестиции кои што ќе ја подобрат патната инфраструктура, да речеме, до одредени туристички локации или реновирање, реконструкција на туристички објекти, а исто така тука да се вклучат и приватниот сектор во развојот на туризмот, во подобрување на сместувачките капацитети, подобрување на понудата, обука која најверојатно најмногу може да придонесат граѓанските здруженија, едукативните центри. Општина Босилово е една од четирите општини во Македонија која доби средства по првиот повик на програмата, со чии пари треба да се уредува просторот околу Моноспитовско блато. Проектните активности кои вклучуваат осветлување, оплеменување на просторот, замена на пешачки патеки и изградба на колиби, треба да биде завршен во период од една година по потпишувањето на договорот.